Јас давам збор, господин Симев. Ве молам од обезбедувањето да не ослободите од господин Симев. Повикајте ги луѓето да се оди оно доле. Да се седне на место. Седно, јас ќе ви дам збор. Ами јас ако не ви дам збор, не можете да одбиете. Сто пати неќе ме спомнат. Склоните се, склоните го. Склоните го него од тука. Склоните го, ве молам. Ајде, тргните го од тука. Не, не сум ви дал збор. Седно што сте. Сто пати неќе ме спомнат. Да, да, со сила, бегете там. Да, да, нема, седите вие там. Ајде, ајде, ајде. Ајде и тоа да ни се случи. Седите там. Ајде. Седите, седите си вие. Пуштите го.